што се случува во светот за овие 24 часа, додека ние спиевме, додека ние одмаравме, што се случува? Има ли некакви новости, има ли некакви клучни моменти кои што се случува во меѓувреме? Сега ќе бидам малце саркастичен. Се е под контрола, војните се трајат. Еве, имаме картата на Израел на Блискиот Исток, каде што и натаму трае војната. Разборувавме и вчера, ама тој продолжува. Денеска Израел го отфрла, очигледно го суспендира планот на Трамп, кој предвидуваше, барем шпекулативно, Израел да прогласи победа над Хамас и Хезболах и тука да запре војната, но владата на Нетанјаху, барем преку незиниот министер за одбрана, новоназначениот министер за одбрана Кац, најавуваат дека Израел ќе оди до крај. Што значи до крај? Целосно уништување на Хезболах. И не ја исклучува можноста копнен продор длабоко во Либанска територија до Бејрут, до главниот град, а како увертира и подготовка за сето тоа се овие вести што ги слушаме од вчера дека се стрела врз јужните предградија на Бејрут и каде што се апелира до населението во Бејрут, па значи израелската армија апелира до либанците, до луѓето кои живеат во Бејрут, да ги напуштат домовите, бидејќи тоа ќе биде поприште на борбени действија, па оттаму и тоа што треба Трамп и што го назначи новиот представник за Блискиот Исток, ќе има тешки разговори за сето тоа да може да го исполни како ветување. Но одиме на Украина. Украина, од друга страна, и таму продолжува војната, односно оваа борба околу оваа линија на фронтот. Веќе е известно дека планот на Трамп, кој предвидува замрзнување на борбените действија до кај сте стигнати, тоа е ваше, у превод, што значи и Курск, затоа и таму имаме офанзива русите да ги протерат од Курск, за да не испадне руска територија да останала во украински раце, бидејќи кој ќе стапи тој план евентуален кој е најавуван од администрацијата на Трамп, до кај сте стигнати, тоа е ваше. Да. Значи, ако остане Курск руска територија, тоа ќе биде украинско. За да не биде тоа шамар за Москва дека оваа војна изгубила територија, тие имаат интензивна офанзива таму и денови ве известувавме за тоа, но веќе почнува да се расправа малце политички геостратешки гледано што по завршувањето на војната во Украина. Конкретно за Украина. Веќе има навестување дека раководството во Киев, предводено од Зеленски, она раководство кое три години вели нема отстапување, ќе одиме до крај, ќе се бориме до последен човек, но ќе ослободиме цела Украина во границите кои беа пред 2014 година, значи и Крим. Сега одеднушка почува полека да паѓа тој тврд став на администрацијата во Киев, особено што па и има некои навестувања дека во април би можело да има и председателски избори, кои Зеленски, како председател му е истечен мандатот, ама поради воени услови, имаше простор маневарски да не организира нови председателски избори. Очигледно, администрацијата на Трамп ќе го тргне Зеленски од целава политички театар, најверојатно така се изгледа и веќе се шпекулира што понатаму. Киев, веќе и некои поумерени политичари во Киев, веќе разгледуваат таа опција на Трамп, особено што не се ни во можност многу да бират, ако администрацијата во Вашингтон им наложи да направат територијални отстапки со цел да запре војната, тие ќе мора тоа да го направат, сакал некој да признае тоа или не. И веќе ги разгледуваат тие територијални отстапки. Територијалната отстапка е ова. Освоеното 20% од украинска територија. Е, сега тоа е една од, нели, што би било, кога би било и што ќе биде по војната. Ние уште ни војната не е завршена. Но веќе се оди уште подалеку во размислувањето, а тоа е аналитичарите, може би е тоа и некој пробен балон, може би е тоа и комуникацијска војна, почнуваат да тврдат, да размислуваат која ќе биде следната цел на Путин. Се наведуваат неколку цели, дека по завршувањето со Украина, Путин би можел, односно Кремљ, односно Москва, би можела да удри на
уште некоја поранешна Советска република, каде што има сфера на интерес и геостратешка, а тоа се посочува се повеќе и повеќе Молдавија. И Грузија до некаде, но Грузија таму ги има Осетија и Абхазија, има две руски енклави кои се под раководство на Москва и таму грузиците 2008 се обидува нешто да направат, но за 24 часа беа анулирани од тие борбени действија. Молдавија се поставува. Молдавија актуелна што имаше председателски избори, каде што имаше судир помеѓу од една страна проевропските и пронато земите, од политичари, од друга страна проруските кои имаат тесни врски со Москва. Заврши таму изборите како што завршија, но Молдавија е многу важна бидејќи за Русија, бидејќи доколку ја загубат, ќе бидат сериозно на границите на Русија овој дел. Еве Молдавија, овој дел е Приднестровје кој е под руска управа на некој начин, има и руска армија, околу 1200 руски војници, но исто така има и магазини со оружје и муниција. Се навестува дека Молдавија би можела да биде следна цел на руската интервенција за да направи еден стратешки коридор, да биде поблизку до Калининград енклавата која се граничи со Европската Унија и да си направи еден простор да не може да дојде до ширење на западното геостратешко влијание. Се споменуваат овој аналитичар, има еден аналитичар на Daily Express кој тврди дека Молдавија, Литванија, Летонија и Естонија при балтичките држави би биле можна цел на напади, но тоа е малце попроблематично бидејќи тие се земји членки на НАТО, па при евентуален таков напад би можело да дојде до активирање на членот 5, значи да влезе Русија во војна. Значи, една земја членка која е нападната на НАТО, сите земји членки се нападнати и се во војна со Русија, вклучувајќи не нели и нас, и ние сме членка на НАТО. Па од таму се смета дека Молдавија би била можеби следна цел, бидејќи таа не е ни во НАТО, ни во Европската Унија, и по урнекот на Украина ќе мора до некаде барем еден дел русите да го земат. Се разбира, сето ова се спекулации, како што и беше навестувањето на високите функционери во Москва, пред се Патрушев, човекот кој е задолжен за разузнавачка и внатрешната безбедност, кој најави дека и Балтичкиот дел, тоа е некаде доле, Балтикот, кој сега е претворен во езеро на НАТО, Балтикот, значи Балтичкото море е обкружено со земји чие крајбрежје излегува на морето, а се членки на НАТО, со влегувањето на Финска и Шведска. Само Русија не е членка на НАТО и практично Балтичкото море е, се нарекува езеро на НАТО, бидејќи таму русите веќе немаат излез. Се најавува дека би можеле да направат некакви воени действија русите таму за да направат и таму коридор, затоа што од Балтичкото море ќе бидат исечени од, повторно ќе кажам, Калининград, нивната важна стратешка база на руската армија, каде што има руски ракети, руски подморници, веќе не знам што таму. Така да веќе се почна се разгледува стратегијата што би било, кога би било и што ќе биде по завршувањето на војната во Украина. Е сега, да не шпекулираме понатаму, бидејќи надолго и на широко го шпекулираме, многу информации, може би на луѓето кои не слушаат малце ги збунуваме, но има многу информации, многу размислување што понатаму, бидејќи во геостратегијата секогаш се гледа однапред, а не се гледа што е во моментот. Пошто ние сме новинари, а не геостратеци, да кажеме дека војната се уште трае во Украина и дека веќе русите барем на теренот имат голема доминација, значи војничка, но ќе видиме што ќе се случи кога ќе дојде долгоочекуваната администрација на Доналд Трамп, кој од првин вети се и се што, но под искуство на тоа како политичарите пред да дојдат ветуваат, ако ќе седнат на позиција, веќе гледаат што можат и како можат, подзабораваат, но се разбира за оваа приказна со Русија ќе треба се и другата страна да ја видиме, значи Трамп најавува, Москва засега молчи, вели, добро, ајде, дај да седнеме да видиме, што ќе не предложите, па ќе размислуваме. Така да, задочите на јавността нешто се случува. Веројатно војната во Украина ќе мора некако да се заврши за жална сметка на украинците.
Да, благодарам многу. А ќе се надоврзам на моментот што велиш дека може би ги збунуваме гледачите. Тука сме секое утро да појасниме некои работи. Верувам дека ако во континуитет не следат, работите ќе станат повеќе. Тоа е токму, тоа е вистината. Многу мина ќе ми кажат многу информации. Па да, има многу информации, затоа и треба континуирано да се следат за да ти биде јасно што било претходно. Инаку ако земеме историски да гледаме, геостратешки да гледаме и војнички да гледаме, ќе ни требаат денови и денови беспрестано да збориме. Благодарам Андонович уште еднаш, а ние продолжуваме понатаму почитување со нашата програма. Повие сериозни теми за кои што дискутираме до овој момент, следува нешто што не опушти, нешто што не релаксира, нашата редовна рубрика Каде во слободно време, каде што слушаме што можеме да правиме, каде можеме да се релаксираме од театри, од концерти и што што нуди културно-забавната сцена во нашата држава. Слушаме во продолжение од нашата Ана.